Зачестена појава на оштетување или кражби на урбаната опрема регистрираат вработените во скоро сите работни единици на комуналното предпријатие Водовод. Анализите на стручните служби покажуваат дека со тоа се нанесува голема финансиска штета, што дополнително треба да се надоместува, иако веќе биле потрошени пари од буџетот за набавка и поставување на опремата. Најдрастичен пример е кражбата на лим од тезгите во градскиот пазар, каде само за еден месец се однесени околу 30 метри квадратни. Исто така, и кај зеленилото има оштетување и кражби, при што само во Централното градско подрачје регистрирана е кражба на близу 70 садници или стопадни или земзелени дрвца и на преку 450 цвекиња. На пресконференцијата во комуналното предпријатие информираа дека има оштетување и на санитарната опрема во градскиот пазар, кражби на противпожарните хидранти на неколку улици, а украдени и оштетени се стотина тркалца на контейнерите. Предходната недела имавме драстично уништување на корпите и клупи кои беа сведоци граѓаните беа масовно покрај кеот на реката уништени, последно кај домот на културата и фрлени клупи во реката и така натаму. Инаку тоа не е за информација, не са мали количини кои се уништени, значи се уништуваат перманентно корпи, клупи, од зеленилото се уништуваат зелени површини, значи се насади кои покрај заштитата која имаат метална конструкција се кршаат дрвца, но комуналното предпријатие не престанува со својата динамика и онаму каде што има оштетување, повторно ги сади садниците. Со оглед што апелите за спречување на оштетувањата и кражбите не даваат резултат, Евтимов рече дека во Водовод се подготвуваат да преземат и други мерки со кои ќе се санкционираат ваквите постапки. Преку полицијата, односно полициската станица во Кочани, преку наши надлежни редари служби кои имаме и редарите од локалната самоуправа и Пуклен. За вакви сторители ќе се преземат видиме, мораме да кажеме конечно веќе, ќе се преземат соодветни драстични мерки. Дополнително, Евтимов ги подсети граѓаните пепелте и жарта од домашните печки да се исфрла во контейнерите, но откако добро ќе се изгасне. Со тоа ќе се спречи палењето на другите отпадоци и ќе се избегнат опасности од настанување пожари, но и до некаде ќе се влијае врз намалување на загадувањето на воздухот.